Најавена со одржините во дневникот. Општината со пригодна свеченост го одбележа 11 октомври. Борците од Охрид и Дебрца достојно го одбележаа денот на востанието на македонскиот народ и денот на борецот. Децата од предшколска возраст од село Лескоец конечно добија своја градинка. Премиерот и министрите ги слушаа проблемите на Охриѓани. Ослободен киднапираниот либиски премиер. Започнуваме по временската прогноза. Производство и монтажа на Инокс огради. Монтажни скали и кунски работни маси од нерагесувачки челик. Данкат, ваш партнер, село Мислешево, Струга. Денес во Охрид уживавме во претежно сончевото време со локална облачност и максималните дневни температури до 17 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1017 хектопаскали, а дуваше и умерен ветер од југозапад. Во петок облачно со врнежи од дожд ќе биде времето во западна и централна Европа, Апенинскиот и Балканскиот полуостров, како и на места во североисточна Европа. Во областа на Алпите се очекуваат врнежи од снег, во останатите предели претежно сончево со локална облачност. Најтопол европски главен град ќе биде Атина со 28 степени, а најстуден Берн со 8. Во поголемиот дел на Балканот утре времето ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд, претежно сончево ќе биде во Србија, Бугарија и во поголемиот дел од Грција. Максималните дневни температури ќе се движат од 14 до 28 степени. Во Македонија во петок не очекува умерено облачно време со сончеви периоди, но и нестабилно со локални врнежи од дожд. Утринските температури од 7 до 14, а максималните дневни ќе се движат од 18 до 26 степени. Во Скопје во петок е можно умерено облачно време со сончеви периоди, но и нестабилно со локални врнежи од дожд. Утринската температура од 12, а максималната дневна ќе достигне до 23 степени. Во нашиот град во петок времето ќе биде умерено облачно со сончеви периоди, а во попладневните часови можна е дестабилизација и појава на локални врнежи од дожд. Утринската температура од 9, максималната дневна ќе достигне до 20 степени Целзиусови. Во наредните денови не очекува претежно сончево време со локална облачност и потопло со пораст на температурите. Гледавте метео на ТВМ во соработка со компанија Бако. Вкус кој не се заборава, компанија Бако конечно и во Охрид. Светски стандард за производство и преработка на зрнести и јаткасти производи, прашкасти и кондиторски материјали, бомбони, чоколади, сите видови суво овошје, локум, житарици и здрава интегрална храна. Хранете се здраво, живејте долго со производите на Бако. Препарат од Супер Диет во таблети и ампули од црна роквица и артичока за ревитализација, обнова и подобра работа на црниот дроб и жолчката. Зегин, ваша семена аптека. Здравје со најевтин лек. Зегин, аптекарски бисер на Македонија.
Барате најекономичното решение за грејење. Тогаш новите револуционерни печки Екошпар се она што ви е потребно во зимскиот период. Печките работат на иновативен грејен систем на база на компресирано дрво, наречено пелети, кои се едноставни за складирање и за користење. Екошпар се печки на иднината, што се палат со допир на само едно копче или со подесување на тајмер. Нарачајте веднаш на 046-255-558. Брендот на македонската пекарска индустрија Алмико во своите продавници во Левчани, Охрид и Струга. На вашата трпеза носи повеќе од 100 производи направени од раците на искусните вевчански пекари. Ржан, интегрален и диетален леп. Уличен вкус и квалитет. Млечен ресторан Алмико. Вкус кој не се заборава, компанија Бако Конечно и во Охрид. Светски стандард за производство и преработка на зрнести, јаткасти производи, прашкасти и кондиторски материјали, бомбони, чоколади, сите видови суво овошје, локум, житарици и здрава интегрална храна. Хранете се здраво, живејте долго, со производите на Бако. Салонот за мебел Герик, врвниот квалитет и долгогодишното искуство, го докажува со уште еден новитет во својот асортиман. Гарнитури од природна кожа, од светски познатата компанија за производство на мебел, Атлас од Ужице, Србија. Салон за мебел Герик. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Охрид започна со учествувањето на големиот национален празник 11. октомври. Председателката на Советот, доктор Гордана Конјановска, зборуваше за значењето на овој ден и за развојот на Охрид во Слободна Македонија. На свеченоста присутен беше и градоначалникот доктор Никола Бакрачевски, а средношколците од гимназијата Свети Климент Охридски ја збогати оваа пригода со рецитал, музичка изведба, а настап имаше и дел од хорот од овој средношколски образовен центар. Општина Охрид со свечено обраќање на председателот на Совет доктор Гордана Конјановска започна со честувањето на 11. октомври, денот на востанието на Македонија. Конјановска рече дека овој ден од македонската историја не е само символ на македонската борба за слобода, туку е и ден кој е поставен еден од темелите на македонската државност. 11. октомври не представува само придружување на македонскиот народ на светската антифашистичка коалиција, туку истовремено неговата големина е во спојувањето во временскиот континуитет на вековниот стремеж на македонецот за обстојување на својата територија и приклучување на својот народ и својата држава кон големото светско семејство. Конјановска подлече дека на овој ден им оддаваме почит на сите учесници на вооруженото антифашистичко и народно-ослободително востание. Наша должност останува да го чуваме она за што тие го дадоа својот живот. Нашата историја не мотивира да чекориме напред, да веруваме во себе, додаде председателката. Таа кажа дека Охридците овие изминати години расте и се развива, но прито успева да ја сочува својата одлика на репрезент на нашата држава. Денес Охрид и Македонија го одбележуваат празникот на македонскиот непокор. Во сите периоди на своето обстојување, Охрид бил дел од историските настани кои ја одредувале иднината на македонскиот народ. Испишувајќи ја на таков начин собствената историја и неспорниот придонес во градењето на европската цивилизација. 11. октомври е важен мегник во борбата за самобитност и самостојност на македонскиот народ. Тој ден не само што ја напишал нашата поблиска историја, туку е и основа за нашата иднината на нашите деца, рече Конјановска. Свеченоста по повод 11. октомври беше организирана од Општина Охрид и Општинската организација на борците од Охрид и Дебрца.
Присутен беше градоначалникот доктор Никола Бакрачевски, а средношколците од гимназијата Свети Климент Охридски ја збогатија оваа пригода со рецитал, музичка изведба, настап имаше и дел од хорот од овој средношколски образовен центар. И борците од Охрид и Деберца свечено ги одбележа 11. октомври денот на борецот. Положија свежо цвеќе пред спомен од бележијата на Народно-ослободителната војна во паркот на револуцијата, а за значењето на денот историски час се одржа пензионираниот професор по историја Наци Ивановски. Во одбележувањето на 11. октомври, денот на востанието на македонскиот народ, како и денот на борецот, се приклучија борците од Охрид и Деберц. Тие денес положија свежо цвеќе пред спомен обележијата на Народно-ослободителната војна во паркот на револуцијата. 11. октомври за Македонија и македонскиот народ, како и за националните заедници кои живеат во Македонија, го одбележува почетокот на последното востание на македонскиот народ за остварување на сите цели за кои се бореле претходните востаници. Истакна Крсте Крстановски, еден од преживеаните учесници во Народно-ослободителната војна. Крстановски и Васо Цветановски и двајцата борци, учесници во НОВ, истакнаа дека од година во година значењето на овој празник бледне. Очигледно е дека овој ден, неговото значење постепено бледе, се губи, иако тој е еден од најзначајните датуми за Македонија и македонскиот народ. Ево и званично и денес на прославата, а и на многу прослави и на многу собири по повод на овој дел од историјата кој единствено е плодотворен и ослободително заврши, не се спомнува вопше дека 11. октомври покрај денот на востанието е истовремено и ден на борците. Во просториите на Обштинската организација на борците од Охрид и Деберца за значењето на денот историски час одржа пензионираниот професор по историја Наце Ивановски. Македонскиот народ во својата историја минувал низ големи голготи и трагедии, кои пак раѓаа големи јунаци и светли датуми, а еден од тие светли датуми е 11. октомври, истакна Ивановски. Посебна тежина има 11. октомври, затоа што тој ден беше означен почетокот на едно востание кое ќе трае наредните 4 години и за разлика од сите востанија до тоа што ги водеше македонскиот народ, ова востание го даде крајниот резултат за кој беше и водено. 45-та кога заврши востанието, беше формирана македонска држава со сите обележја на држава, првпат после пропаста на Самуиловото царство. Ивановски им порача на генерациите сегашни и идни никогаш да не ги заборават паднатите борци кои го дадоа својот живот за слободата, а кои не се малку. За тие 4 години 25.000 македонски синови и керки го дадоа животот за формирање на држава, чии благодети ги уживаме и ние сега. Охрид е пример како треба една општина да работи во делот на згрижување на децата од предучилишна возраст, истакна министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Денеска тој заедно со градоначалникот Никола Бакрачевски ги пуштија во потреба новите простории адаптирани за детска градинка во рамките на основното училиште Ванчо Николески во село Лескоец. Во село Лескоец, Охрид, денес беа пуштени во потреба новите простори за згрижување на деца од предучилишна возраст. Лентата ја пресекоа министерот за труд и социјална политика Диме Спасов, градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски и директорката на градинката Розе Костеска. Ресорниот министер Спасов истакна дека со отварањето на новите простори во Лескоец се зголемува капацитетот за сместување на плюс 40 деца од предучилишна возраст во општина Охрид, што според него навистина е за пофалба. Градоначалникот на општина Охрид и сите вработени во општината, како и советниците и председателот на советот со овој проект покажуваат вистинска грижа за децата од предучилишната возраст. Како што бев информиран, набрзо ќе биде отворена уште една градинка во други просторни услови во село Велгошти. Со тоа значително оваа година се зголемува капацитетот за згрижување на децата од предучилишна возраст. Ова е вистински пример како една општина треба да работи и да се грижи за децата од предучилишната возраст и верувам дека овој пример ќе го следат што е можно повеќе општини во нашата држава. Градоначалникот Бакрачевски не го криеше задоволството од денешниот настап.
Тој истакна дека отварањето на новите простори во село Лескоец во неговиот досегашен мандат представува еден од најуспешните проекти. Мислам дека ова е добар мотив, како што истакна и самиот министер Спасов, за другите општини во Република Македонија да имаат можност, односно причина да отворат вакви проекти во поодалечените места и да им се овозможи на граѓаните во таквите места, како што е Лескоец, да ги донесат децата, да бидат овде изгрижени и воспитувани на адекватен начин, а тие да можат да ги обавуваат своите работни обврски и обврски во домашни услови. Директорката на јасна ристеска Розе Костеска, задоволна од амбиентот и условите за работа кои ги нудат на децата во новите простори за згрижување и воспитување на деца во Лескоец. Таа истакна дека интересот за згрижување на деца е поголем од очекуваното. Бројот на деца заинтересирани за овој објект се преку 60, со тоа што врз основа на барањето што го доставивме до локалната и до министерството, имавме 21 дете. Одлучивме тие деца да останат понатака во градинка, во градските средини, значи во градските градинки, а останат сите ново запишани да ги згрижиме во овој објект. Ке работи еден воспитувач, еден неговател и една садоперка. Имаме дистрибутивна кујна, значи се готви во централната градинка и оттаму ќе се носи секојдневно храна до овде. Градинката со работа стартува од понеделник. Кадровското прашање веќе е решено, информира директорката. Новите простори за згрижување и воспитување на деца од предучилишна возраст во село Лескоец, кои се во рамките на основното училиште Ванчо Николески, се на простор 150 метри квадратни. За нивна адаптација инвестирани се 500.000 денари, средства од локалната ресорното министерство, како и средства од локалните донатори. Охриѓани ги изложија своите проблеми пред премиерот и министрите во владата на Република Македонија. На граѓанската трибина на ВМРО ДПМН синоќе во Охрид отворено се зборуваше за проектите на владата кои што се во тек, но и за плановите за иднина. Покрај премиерот и министрите, охриѓани синоќе имаа можност да се консултираат и со државните секретари и директори на државни и јавни предпријатија. Премиерот на Република Македонија и председател на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во рамки на редовните активности и средби со граѓаните на караванот на владата на Република Македонија на граѓанска трибина во Охрид. Представниците на владата, ресорните министри, државните секретари и директори на државни и јавни предпријатија, покрај за оствареното, со охриѓани ги сподели и плановите за иднината. Груевски истакна дека владата ги исполнува сите ветувања, а едно од нив е дека секоја година, најмалку еднаш годишно преку јавно отворена трибина ќе се среќаваат со граѓаните со цел од прва рака да бидат информирани за ефектите од работењето на владата. Останавме доследни на воведувањето на реформите кои што го подобруваат животот на граѓаните. Проекти од економијата, социјалата, туризмот, земјоделието, образованието и здравството за поквалитетно општество, истакна премиерот Никола Груевски. Тој потенцираше дека владата покажа грижа за пензионерите со тоа што им ги зголеми пензиите, воведе бесплатно болничко лекување и во неколку наврати ги намали цените на лековите. Покрај за пензионерите Груевски потенцираше дека владата при светска и европска економска криза успеа да ја намали невработеността за 10%. Реализиравме 1600 вработувања за луѓе од ранливите категории, а ќе вработиме и нови 300 хендикепирани лица во администрацијата, рече премиерот Груевски. Тој додаде дека во изминатиот период паралелно со пензиите се зголеми и социјалната помош, а на оваа категорија граѓани владата им овозможи ослободување од различни плаќања. Но Груевски признава дека најмногу владата била фокусирана да најде инвеститори кои што ќе отварат слободни работни места. Премиерот најави 140 милиони евра субвенции за земјоделците за следнава година. Првиот човек на владата, Груевски, со посебно воодушевување пред охриѓани зборуваше и за изградбата на автопатот Кичево-Охрид, која што треба да започне на пролета, ќе заврши за 3 години. По долги напори и многу разговори со владата на Народна република Кина, како што објавивме пред кусо време, добивме потврда дека владата на Кина ќе ни помогне со финансиски аранжман, со преференцијална камата, да добиеме средства за изградба на 2 автопати. Еден од Скопје до Штип и еден од Кичево до Охрид. Чекам се и тука да видам што ќе смислат. Најверојатно ќе речат малку и ова. Малку е. Ама, кој смее да го каже тоа? Дали тие кои што ни третина во тоа не направиле? Да го кажете вие, да. Пред Охриѓани се обрати и актуелниот градоначалник на општина Охрид Никола Бакрачевски, кој се осврна
на наследените проблеми со кои што се соочува локалната самоуправа, долговите на јавните предпријатија и проектите, но и за новините кои што се предвидени за следниот период. Баграчевски потенцираше дека по добивањето на мандатот за брзо време локалната успеа да го среди хаосот со диво поставување на тезги во централното градско подрече и дека по овој основ општина Охрид само за неколку месеци во касата успеа да инкасира над 50.000 евра, а досега изминативе години не се собирале ни по 2.000 евра. Првиот човек на Охрид не пропушти на трибината уште еднаш да ги подсети охриѓани за раскинувањето на договорот за паркинзите во централното градско подрачје и нивното префрлање на јавното предпријатие Билјанини извори. Веднаш после преземање на мандатот, презедовме законски мерки и во рамките на регулативите го раскинавме договорот со фирмата која стопенесуваше со овие паркинг простори, а другиот дел од градот, односно по широката градска зона, значи спроведовме постапка за судска постапка против корисникот на паркинг просторите и на тој начин се ослободи и ова втора зона. Но што е важно за овие паркинг простори? Важно е затоа што со давањето на овие паркинг простори во рацете на јавното предпријатие Билјанин извори го спасихме ова предпријатие од тотално тонење. Вториот дел од трибината во Охрид посветен на проблемите на охриѓани. Тие генерално прашањата ги насочија кон Министерот за здравство, приложувајќи документација која што разгледуваше лично Тодоров. Помош граѓаните бараа и за проблемите со катастарот, а за наечиите јавно побараа законот повторно да им овозможи да имаат чираци. Сепак нагласни беа револтираните охриѓани вработени во ЕМО, кои што кажаа дека 8 месеци немаат земено плата. Тие побараа отворено да им се каже кои се плановите на владата за Охридски ЕМО, затоа што како што рекоа повеќе не се издржува. Помош за вработување побара и децата без родители, а имаше и граѓани кои што реагираат на новите вработувања во МВР, сметајки дека таму се примаат кадри без соодветно образование. Голем интерес меѓу охриѓани за професијата полицаец. За два дена по објавувањето на огласот за вработување во Министерството за внатрешни работи, само во Охрид се пријавиле 180 лица. Над 180 пријави досега се доставени до секторот за внатрешни работи Охрид по објавениот јавен оглас за избор на кандидати за полицајци. Пријавите ги прима посебно оформена комисија за избор на кандидати, што ја разгледува целосната документација потребна за аплицирање и ја спроведува натамошната постапка. Согласно јавниот оглас, распишан од Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, пријавите со потребната документација во рок од 10 дена, кандидатите се должни да ги поднесат лично во едно од 10-те определени места за пријавување. Тие треба да исполнуваат обшти и посебни услови. Министерството за внатрешни работи на Република Македонија на 7 овој месец распиша јавен оглас за прием на 400 извршители на работното место полицаец. Рокот за доставување на пријавите трае до 17 месецов, пошто избраните кандидати ке склучат договор за основна обука за кандидат за полицаец во време трајање од една година. Обуката ке се спроведе во Центарот за обука при Министерството за внатрешни работи во Скопје. Албанската полиција пронеде и заплени преку 1000 икони, фрески и црковни предмети во акцијата која што синоќа ја спровела во главниот град Тирана. Како што известува дописникот на Associated Press од Тирана, во акцијата биле запленети 1077 икони и фрески, кои што потекнуваат од периодот од 15. до 20. век. Иконите биле пронадени во два стана во главниот град, а најверојатно биле наменети за продажба во странство. Албанската полиција уапсила и двајца осумничени во акцијата, на која што и предходила 4-месечна истрага. Потеклото на дел од иконите е од Албанија, а дел од Македонија стои во текстот на дописникот. Иконите во моментов се наоѓаат во Националната уметничка галерија во Тирана, каде што ќе бидат испитани од страна на експерти. Во продолжение, продолжуваме со вестите од светот. Либискиот премиер Али Зејдан, кој изутрината беше киднапиран од еден хотел во Триполи, по неколку часа е пуштен на слобода, објавија светските агенции. Вооружената група, составена од поранешни бунтовници, го чувала премиерот во друг хотел во либиската метропола, а причината за киднапирањето била улогата на неговата влада во зарубувањето на лидерот на Алкаеда од страна на американските командоси во саботата. Зејдан пред два дена ги повика западните земји да ѝ помогнат на Либија во запирањето на милитантните групи кои шверцуваат оружје низ целиот регион.
Набљудувачите на ОПС оценија дека на председателските избори во Азербејџан имало значајни проблеми. Според Централната изборна комисија, по пребројувањето на целиот избирачки материјал, Алиев синоќа победил со 85% освоени гласови. Азербејџанската опозиција најави денеска дека на суд ќе се обиде да оспори изборната победа на председателот Алиев. Имаше фалсификувани лифчиња, повеќекратно гласање, полициски вмешувања во изборниот процес, изјави опозицијскиот кандидат Джалим Хасанли. Илхам Алиев, кој начело на Азербејџан дојде пред 10 години наследувајќи го својот татко, во средата го освои третиот председателски мандат на оваа држава богата со нафта. Неговата контрола врз механизмите на власта и медиумите ја направија победата сигурна за многумина во 9 милионската земја, иако опозицијата првпат на председателските избори се обедини за еден кандидат. Изборите во Азербејџан ги следеше и Александар Николовски, шеф на македонската делегација во парламентарното собрание на Советот на Европа, како дел од адхок комисијата за мониторинг на избори. Комисијата ќе подготви извештај за изборите во Азербејџан, кои ќе се усвојува на редовна сесија на парламентарното собрание на Советот на Европа. Пакистанската активистка за женски права Малала Јусафај е годинишен добитник на Сахаров наградата за слобода на мислата, што ја доделува Европскиот парламент. Председателот на Европскиот парламент Мартин Шулц, како и лидерите на политичките партии во Европскиот законодавен дом, утринава во Страсбур ја избраа Малала во конкуренција со екс-американскиот шпион Едвард Сноуден, како и тројца белоруски политички затвореници. Малала Јусафај имаше 11 години кога започна борбата за право на образование на девојчињата во Пакистан. Талибанците забранија девојчињата да на училиште зашто таа ги нападна преку блог на интернет. Поради јавното искажување на своите ставови, таа беше цел на атентат на вооружени талибанци, што за среќа го преживеа и оттогаш е симбол за борбата за правата на жените и пристап до образованието ширум светот. Адвокатите на жртвите од колера на Хаити поднесоа тужба против Обединетите нации поради одговорност за избивање епидемија, од која починаа повеќе од 8300 луѓе. Адвокатите за човекови права бараат оштета за семејствата на жртвите во износ од над 1,5 милиарди евра. Истражителите на случајот тврдат дека на Хаити немало колера во последните 150 години, се додека припадниците на мировните сили на Обединетите нации не ја донеле со себе од претходната мисија на која биле стационирани во Непал. Тоа беше се што подготвивме за првото издание на Дневникот на ТВМ. Ми благодариме за вниманието. Пријатно.